По објавениот распоред на натпреварите во новото првенство на Првата фудбалска лига, познат е редоследот по кој Брегалница ќе ги игра своите средби, кои, да потсетиме, како домаќин ќе ги игра во Кочани. Тежок или лесен распоред? Се чини ова прашање е беспредметно во актуелните состојби во Првата фудбалска лига, каде се чини нема слаб противник. Некако непознати се квалитетите и можностите единствено на новиот прволигаш Младост Царев Двор. За вториот нов член на елитата Шкупи, штипјани можеа да се уверат во пријателскиот натпревар во Штип дека воопшто не е наивен состав. Значи, нема лесни противници во Првата лига, така што во ситуација кога има четири круга, не е од пресудно значење кога со кој ќе се игра. Посебно пак што Брегалница практично нема да биде домаќин оваа сезона, нема да почувствува што значи домашен терен. И покрај тоа што составот претрпе измени, сепак се чини дека костурот на екипата е зачуван, но за разлика од другите екипи од кои дел имаа подготовки, штипските сини годинава не почувствуваа што значат подготовки надвор од жешкиот Штип. Освен тоа, дел од прволигашите демонстрираат и располагање со големи буџети, а Брегалница и натаму ќе зависи од локалниот буџет, што досега и не се покажа како некоја добитна комбинација. Од тој аспект, штипскиот прволигаш влегува во не баш ветувачка сезона, но сите се сеќаваат на речиси загубеното првенство на полусезона лани, кога Владко Костов со играчите го направи невозможното и обезбеди опстанок. Но сега ситуацијата е поинаква и големо прашање е какви се амбициите на Брегалница во новото првенство. Прашање е и колку ќе значи било чиј авторитет ако во било кој момент биде доведено во прашање финансирањето, што се надеваме нема да се случи. Иако многумина премногу често го поставуваат како проблематично финансирањето на фудбалот во однос на другите спортови. Се разбира, покрај неизвесноста во поглед на самите настапи и пласманот во првенството, во Штип уште едно прашање доминира кога е во прашање фудбалот и Брегалница. Ќе добие ли конечно Штип стадион кој ќе одговара на европските стандарди? Ова зависи од реализирањето на идејата за реконструкција на градскиот стадион, а од тоа се чини во голема мерка зависи и во која насока во иднина ќе оди и фудбалскиот клуб Брегалница. Еве ги и противниците на Брегалница во првенството кое започнува на 9 август. Во првото коло во Кочани гостува Работнички, во второто гостување во Кратово на Силекс, трето коло дуел со Шкупи во Кочани, четврто коло гостување на Шкендија. Дерби во Кочани ќе има во петото коло, кога Брегалница го пречекува Вардар, пошто следува гостувањето на Металург, а потоа две врзани средби како домаќин со Младост Царев Двор и Турново. Првиот круг ќе биде затворен на 4 октомври, кога Брегалница и гостува на Ренова.